Добро вечер. Добро вечер. Зоран Заев на телефон. Знаеме дека сте вие, потпретседателе. Со кој разговарам? Името не ми кажувате преди. Па ви пишав у порака. Стефан, Стефан од Паланка, Максимовски. А, така, Стефане, оти не ми напиша името. Па мислам дека ти го напишах. Не ми напиша, само викаш претседател на СДСМ Крива Паланка. Е, да, моја грешка, извинете. Ако, ако. Нема шо, повели, ние сега завршивме извршен одбор со пратеници, мислам, немаше како да се јавам. Е, како сте, шо правите? Добри сме, добри сме, организираме сега за понатаму. Што треба да преземеме чекори. Е, па, кај нас у Паланка сите спијат. Како спијат? Па спијат од претседателот до сите други. Денеска немавте ли во 6 сатот протест? Немавме каков протест. Аха. Па немавме, у Паланка е стана од бастион на наш, стана ВМРОвски град и немаше шанса да протестираме. Оти таму има одличен кандидат. Знам, оти единството е изградено, е, сега треба активно. Како? Само имаме добар кандидат у Крива Паланка, така? Докторот. Докторот е многу слаб за сегашниот градоначалник што е на Паланка. Не е точно, не се согласувам со тоа. И па, истината. Другите луѓе ми кажуваат поинаку, дека има проблеми. Ама ве лажат, ве лажат. Значи, овој нашиот докторот, Горан, Да. оди таму каде што има по двајца, тројца во куќите, пуштил таму некои изгубени луѓе да работат, демек, за партијата, а оној од ВМРО пуштил цела машинерија. Аха. И тука е разликата. А разговарате ли за тие пропусти и слабости таму во партијата? Па 100 пати сме му кажале на Николовски, на Љупче, на претседателот. И тој вели: „Добар е, добар е, ќе заврши работа.“ Не може да заврши работа. Оно има многу пари и ќе плати, секој глас ќе го плати по 50, 100 евра и ќе не бутне. Добро, сега тоа со пари ние, знаеш, со нив не може да се натпреваруваме. Па не можеме, ама реалноста е друга. И тоа што може да работиме, тој не бутка назад, како да кажам. А вчера беете ли за Скопје? Колку луѓе дојдоа за Скопје? Па ништо, еден автобус имаше и тој вториот не беше полн. Аха. И тоа што ги собирал таму луѓето, ги собирал, да ти кажам право, кој инвалид, кој за никаде. Организацијата у Крива Паланка е за никаде. Ама, бе, тоа е лошо. И па еве, ја ти кажувам, прво, најверојатно реално. Ќе нема избори. Оно што се случува во Македонија, доправа ќе се пука сега. Што? Значи, неверојатно, доправа ќе се пука. Најверојатно дека ќе нема избори, но треба да се подготвуваме како да ги има. Оти после ова што се случи вчера во собранието, ние немаме намера ниту да учествуваме на избори, ниту да поднесуваме кандидатски листи. А при ваков случај, ако они сами учествуваат на избори, ќе има пукање. Разбираш? Ама Да, да. треба да се спремаме како да има избор. Да спремаме младината у Паланка, или? Ќе добиете задачи, ќе добиете задачи. Па не, знам дека ќе добиеме задачи, ама малку е, мислам дека е нереално за вчера, зашто, како да ти кажам, у Паланка едно се збори, друго се прави. Не предават. Ти како претседател на општина, ти ми се јавуваш и ми кажеш овие работи, јас сум должен да преземам мерки. И да преземеш, еве ќе ти кажам и друга работа. Не знам дали го познаваш на нашиот од Паланка, како да ти кажам, беше во државна безбедност, Добри Величковски, син му, Александар. Не го знам Џандар, не го знам. Дечкото беше во Државна безбедност у Скопје, сега е надвор од Државна безбедност. И тој самиот кажува дека не може да се справи со некои работи. Аха. Не може кој, кандидатот да се справи? Па не, мислам дека фамилијата на кандидатот, значи, тој видел у Скопје, сигурно има некои луѓе што му кажуваат од Паланка дека кандидатот наш, што е Горан Младеновски, потајно фамилијата му работи со ВМРОвци. И како бе тоа држи, фамилијата ќе му гласа за ВМРО? Е, па на брат му жената е во општинскиот на ВМРО-ДПМНЕ, професорка во гимназијата. Друже, значи сега треба да има единство околу кандидатот, оти тоа е кандидатот, друг нема да има. Да, да. Тоа е дефинирано оттука. И сега треба да се обидеме сите слабости. Јас воопшто не се двоумам дека би можело да биде скаран со брат му, со снаја му. Секаде низ Македонија има такви луѓе. Но апсолутно анкетите покажаа толку голема поддршка за него, ти гарантирам, толку јасна изразена, што недвосмислено застанавме зад него. Значи, има поддршка во граѓанството, тврдам. Да, да, ја те разбирам, ама неговиот брат, роден брат и снаата се во ВМРО-ДПМНЕ. И како да му верувам? Ако он како брат не можел да им помогне ништо до сега, а ВМРО-то им завршила работа, што да прави? Тоа е друго семејство, отишло таму, готово, што? А сепак човекот носи доста гласови, гледам оти има поддршка од граѓанството, како лекар, како човек. Мене... Мора да бидам кратко, јас имам по 820 повици, друже, на ден. Ве разбирам, потпретседателе, ве разбирам, само знаете уште каков проблем имаме у Паланка? Каков? Членки на, активистки на СДСМ, наши што се, влегуваат во игра на ВМРОвцине, земаат по некој денар, спијат со нив и се што има им предаваат. Друже, тоа е веќе лично однесување на поединци. Па, тако, па, да, има, нема лично, што ама треба да се страми. Лично, ама еве, ја ќе ви пратам некој, ако сакате, на Фейсбук, на ваш профил личен, кажете ми како. Потпретседателот на СДСМ не може со оваа работа да се занимава. Ама... Значи, јас морам да се занимавам како ќе организирам сега за во сабота 10.000 народ да биде во Скопје. Како ќе ги платам сите автобуси? Како ќе им обезбедам барем храна? Пораки на преса ќе ги пуштам да ги охрабрам луѓе во Македонија. А не тоа која е женска од СДСМ со кој ВМРОвец спиел. Ама еве, тоа на нас, не е моја на нас у Паланка тоа ни се дешава. Проблеми ни прават. И за тие работи ќе разговарате таму отворено. Отворено во партија ќе разговарате. Не ни дава збор. Не ни дава збор претседателот. Ало? Ало, ме слушаш? Ало? Зоран, не ни дава потпретседателот, не ни дава збор. Кој потпретседател не ти дава збор? Па, на нашиот претседател што е потпретседател, има три моментално сам назначен и не ни дава збор. Кога сака некој нешто да каже, тие тројца, на едниот братот беше директор на јавно претпријатие, тој Миле Николовски, тој највеќе прави проблеми. Океј, друже, јас можам само да разговарам со Љупчо за овие работи и понатаму да му давам задача да ги решавате на општинско ниво. Значи, се согласуваш, нели? Дека не можам да влезам во секоја општинска, која е девојка, со кој спи, за какви пари, што предава. Ама тоа ни земат ни ги и прават циркуси, прават циркуси од девојки, само чекат која е оставена, која е разведена, само гледат да направат нешто, да го изнесат од кај нас и од тука да прават фешти. Ќе ја носат у Штап, ќе ја дадат социјална, еднократна, по 30.000 дават. На која родители вработени, на која невработени. Тоа циркуси се случуваат у Паланка. Искрено ти кажувам, значи, у Паланка нема што да, нешто моментално сега како што е. Вчера, Љупче, едвај собраме автобус и пол до два, ВМРОвци не собраат пет автобуса. Не, ние во партиите губиме од наши луѓе, посебно од антагонизми, едни против други кога се. Значи, мора да го доловиме целиот момент да биде позитивен. Поединци, од нив не зависат избори. Вакви продадени души за слично, не зависат избори. Треба да се нотират, се Да, ама пред народот го изнасат, на локална телевизија го изнасат сето лошо и има напади големи, така да у Скопје не сте запознаени со Паланка посебно. Стевче може било што да каже, ама не котира на висока линија у Паланка. Овие ВМРОвците плаќат до максимум, што не може Стевче да се бори со нив. Ти можеш у Струмица, ама он у Паланка не може. Преземале го градот, лом прават. Аха. Држи, окей, ајде да можем да вртиме и други. Ќе те молам, ќе те молам. Ние повеќе од пола сат веќе на телефон. Да, да, да. Можеме и на другите да звонам, цела Македонија врти. Разбирам те, разбирам те. Прва шанса ќе ти се јавам да се видиме. Важи, важи. Поздрав, потпретседателе. Поздрав, чао, чао.